Почитувани, криминалната власт на Никола Груевски го урниса образовниот систем во државата. Ги стави во покорност наставниците и професорите преку инспекции и екстерно тестирање. После победата на 11 декември, веднаш го укинуваме екстерното тестирање. Го намалуваме бројот на предмети и часови во основното и средното образование. Ќе го намалиме и бројот на ученици во паралелките, најмногу 25, со цел поквалитетна настава. Наместо казни, професорите и наставниците ќе ги мотивираме со награди. Почетничката наставничка плата ќе ја изедначиме со просечната плата во државата, која ќе изнесува 30.000 денари. Ќе ги ревидираме сите досега стекнати дипломи. Ќе започнеме со изградба на нови градинки со цел да го зголемиме за 50% опфатот на деца во градинките. Целосно ќе ја поддржиме автономијата на универзитетот, а во моментов смешниот буџет за наука неколкукратно ќе го зголемиме. На факултетите целосно ќе ги приспособиме образовните програми кон пазарот на трудот. Ќе има пократки студиски програми со практични знаења на дипломираните студенти. Конечно, образованието ќе ги зголемува шансите на младите за квалитетни работни места. Обезбедуваме живот за сите. Бројот 4 е глас за живот во Македонија. Ви благодарам.